Во Кинокултура во центарот на Скопје отворена е изложбата „Метаморфози“ на фотографот Саша Алушевски. За неговата соработка со балерината Ивана Коцевска од прилогот на колегата Дејан Трендов. Саша Алушевски е првиот фотограф што изработува колодиумски фотографии. И, иако претходно на минатите две изданија на Македокс имавме можност да видиме две негови изложби каде тој ги изложуваше оригиналните фотографии на стаклени плочи, овој пат тие се дигитализирани и брутално, искрено и грубо пренесени на современ, а сепак класичен медиум. Авторот истакнува дека работел на изложбата безмалку две години и нагласува дека целиот циклус е сработен во креативна соработка со Ивана Коцевска. Она што јас се обидував да го направам е да го интерпретирам нејзиното интерпретирање на Филип Глас, да речеме, или можда и на Кафка во некој момент. А наместо говор, како најава за изложбата во живо, публиката имаше можност да погледне дел од кореографијата на Ивана Коцевска. На изложбата беше промовирана и книга со истиот наслов, во кој се сместени истите фотографии, пропратени со куси текстови, исто така дело на Сашо Алушевски.